Буџетската транспарентност на институциите не е јака страна на оваа влада. Иако институциите со закон се обврзани да ги објавуваат своите годишни сметки, буџети и финансиски извештаи, многу мал број од институциите на своите веб страници во земјава јавно ги објавуваат податоците за тоа колку е трошено, што се планира да се троши, но и колку се заштедело при едногодишната работа. Зошто се кријат непродуктивните трошоци на институциите? Кои се најнетранспарентните државни органи во однос на нивните буџети, но и зошто оваа работа со која се намалува корупцијата во земјава не се практикува од самата држава, се дилемите кои се актуелни периодов во јавноста. Агенцијата за квалитет и акредитација на здравствени установи е најнетранспарентната институција во земјава која не поседува ни своја веб страница, според последниот извештај на Агенцијата за заштита на право на слободен пристап до информации од јавен карактер за 2022 година. Од министерствата во оваа група на институции со ниско ниво на транспарентност е и Министерството за политички систем на Артан Груби, а еднакво со ниско ниво на транспарентност е и Агенцијата за разузнавање. 25 минути по пат на електронска пошта се обрати до десетина владени институции кои се оценети со многу ниско ниво на транспарентност во последниот извештај на Агенцијата за заштита на право на слободен пристап до информации од јавен карактер. Прашавме зошто на нивните официјални веб страници не ги објавуваат своите годишни финансиски извештаи, тековните трошеци, но и буџетите со кои располагаат органите. Од вкупно десетина институции на кои упати ме прашања, добивме одговор само од две, и тоа од Агенцијата за разузнавање и Секретаријатот за европски прашања. Од Агенцијата за разузнавање вела дека резултатите од извештајот се неточни, необјективни и не е применета сеопфатна анализа. Агенцијата за разузнавање е свесна дека демократската контрола и транспарентноста се основните предуслови граѓаните да се запознаат со незината работа и резултатите како корисник на буџетски средства. Поради тоа, за прв пат од своето постоење од 1995 година, Агенцијата со стратешкиот план 2021-2024 година ја стави транспарентноста како една од целите и ја презеде низ активности, меѓу кои новата веб страница со активни содржини каде се ставени голем број на информации и акти со цел подобро запознавање на јавноста. Се врша тековно објавување на активности на агенцијата кои можат да се споделат со јавноста од меѓународната и меѓуинституционалната соработка, информираат од агенцијата. У исто време, од Секретаријатот за европски прашања ни одговорија дека сериозно ги земаат во предвид наодите од извештајот на Агенцијата за заштита на право на слободен пристап до информации од јавен карактер. И тие ќе ги употребат за преземање итни мерки внатре во институцијата со цел зголемување на респонзивноста во однос на прашања пристигнати преку можностите кои ги обезбедува Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Во следниот период Секретаријатот за европски прашања ќе работи за подобро и побрзо одговарање на барања во врска со информации од јавен карактер, велат од СЕП. Гоце Трпковски, долгогодишен новинар и истражувач во БИРН, вели дека иако институциите со закон се обврзани да ги објават своите годишни сметки и финансиски извештаи, ретко кој од нив тоа го прави редовно. Парите се често проблем. Точно, кога се бара како се потрошени некои пари и кому се дадени и зошто токму на него се дадени, се често проблем. Второ, кога се репарите и односно трошењето преку тендери и така натаму, се сретнува понекогаш условно речено изговорот за деловни информации што не може да се објават. Еве, например, ние имавме ситуација со увозот на јаглен и со СМ, каде што ние не добивме воопшто одговори за прашањето што ги дававме и прито утврдивме дека дури кога ЕСМ биле притиснати од Агенцијата за слободен пристап да дадат одговори, се играле на картата дека тоа се деловни податоци кои што не може да се дадат и така натаму. Второ, нели, нормално дека безбедносните институции се малку позатворени и тука тие често имаат го имаат тој изговор дека не може да бидат колку другите и останува прашањето да дали се злоупотребува или не, не можеме да го утврдиме. Меѓутоа, кога станува збор за трошоците, тоа навистина станува некој проблем.
Комуникологот Бојан Кордалов вели дека за него нема скалила, односно нема поголема или помала транспарентност, туку има целосна транспарентност и нетранспарентност. Оно што можеме да го констатираме дека кај нас транспарентноста зависи од луѓето кои што се на чело на институциите и тоа автоматски значи дека ние немаме систем за транспарентност. Не сме, не може, не дозволиво во демократска земја, во земја членка на НАТО, земја која што почнува преговори со ЕУ, да се уште нема сериозен, долгорочен систем кој што нема да заверси ниту од политички партии, ниту од функционери, ниту од вработени во пира службите. Кај нас е обратното. Така што мислам дека институциите мора да разберат дека мора да бидат постојано транспарентни и постојано да информираат, а не само кога добиваат позитивни податоци со кои што се фалат. Новинарот Трпковски прецизно ги детектира причините за ниската буџетска транспарентност на државните органи. Има институции што со години наназад не ги објавиле податоците што треба да ги објават, односно кога се воведе она правило 21 документ, 22 колку беа да се објават, имаше некои што само тогаш ги објавија или само тогаш ги објавија делумно и им остана истите. Тоа беше мислам дека 2018 и остана последниот финансиски извештај да речеме 2018, бидејќи многу често кај нас кампањски се прават работите и тоа беше како кампања, ајде сега ќе бидеме потранспарентни и сите ќе објавиме и потоа забравиа дека тоа треба редовно да се прави, а не само во тој момент. Имам некој впечаток дека едноставно институциите не име доволно грижа колку ќе бидат транспарентни. За жал гледаме дека и не трпат некоја посебна политичка штета ако не се доволно транспарентни. Дури и кога се често критикувани поради тоа. И функционерите што ги водат институции не почувствувале потреба дека граѓаните посебно ќе им се налутат ако не се доволно транспарентни, ако не ги објавуваат доволно информации и така натаму. Често тоа се гледа дури и како новинарски проблем. Ето, новинарите не можат да добиат информација, како ние информациите по дома да си ги носиме. Слично како Трпковски и Кордалов, посочува дека се бележи тренд на намалување на нивото на транспарентност при објавувањето информации кај институциите, особено кога станува збор за постапките за јавни набавки. Најголемиот проблем што можеме да го видиме во општеството е дека всушност треба долго да се бара одредена информација, дел од информациите никогаш не се даваат. Законот за слободен пристап до информации беше своевидна новина пред децени, меѓутоа денеска е крајно време да се разбере дека треба систем за добро управување и транспарентност кој што ќе биде постојан. Мора институциите да имаат правило и начин да веднаш, кога планираат да трошат одредени расходи, а кога планираат да инвестираат, кога ќе ги потрошат, веднаш да ги ставаат тие информации јавно и со самото тоа краток извештај за што биле потрошени. Така функционираме сите, така функционира светот. Не гледам зошто институциите кои се платени со јавни пари тоа не би го правеле кон граѓаните и кон медиумите како представници на јавноста. Соговорниците се согласни дека само преку поголем притисок за транспарентност кон институциите може да се подобри отчетноста за трошењето на народните пари. Само поголем притисок, што поголем притисок и што поголемо, што повеќе нагласување дека без таа транспарентност навистина има повеќе корупција и криењето или необјавувањето на информации, без разлика дали се врши намерно или од некоја немарност или негрижа, е штетно. Може би нема директна штета, меѓутоа има штета со текот на времето. Мора повеќе да се зборува за тоа. Друго решение, бидејќи решенијата се напишани како, само треба да се спроведат. Притисокот за транспарентност и отчетност на државните институции мора да расте, да се зголемува и свесноста на граѓаните, новинарите, граѓанските институции, дека имаат право да побараат информација од јавен карактер, се додека институциите од друга страна не сакаат да зборуваат за јавните набавки, за вработувањата, за трошењето на народните пари, корупцијата во земјава тешко ќе се искорени. На самиот почеток, господја Тасева, би сакал да ве запрашам во однос на оние актуелности. Премиерот Ковачевски изјави пред неколку дена дека е свесен дека во земјава има корупција. Истото го направи и министерот Бујар Османи. Заедно призна по средбата нели со американската амбасадорка дека во земјава има корупција. Господја Тасева, доколку знаат функционерите и министрите и премиерот сам лично дека во земјава има корупција. Зошто не преземаат ништо? Што прават функционерите, министрите, нели институциите? Зошто не реагираат?
фактот дека во земјата има корупција е познат многу одамна. Дури официјално бевме именувани како заробена држава во еден од извештаите на Европската комисија. Постојано од нас се бара имплементирање на законите, на оно што го имаме како правна рамка и на вистина започнување на вистинска борба против корупцијата, за да нема недопирливи и заштитени и да почне еднаш да владе правото. Ова состојба е со децении наназад. Не би рекла дека е сега нова само од оваа влада, таа е состојба и од предходната влада, но сите избори, во сите избори борбата против корупцијата е приоритет во програмите, кога станува збор за промовирање или за политички митинси. Меѓутоа, кога ќе дојде време да се спроведат конкретни активности, постојано остануваме тука. Значи, политичарите се уште не направија ништо, освен декларативно да зборуваат дека се борат или ке се борат против корупцијата во сите години наназад. Дури според мене и донесувањето на еден закон, а тоа е најлесно да се направи кај нас, затоа што за тоа многу често се постигнува договор во собранието, тоа е политичка волја, тоа така го декларираат политичарите, меѓутоа поголема политичка волја е да се спроведуваат законите. И она што не го прават кај нас политичарите досега, во ниту една влада од години наназад, е дека не обезбедија услови за ефективна и ефикасна борба против корупцијата во нашата држава. Па тогаш како ги објаснувате овие наоди или повици, условно кажано, на премиерот господја Тасева, односно тоа дека граѓаните треба да пријават корупција каде има, ако се земе во предвид дека и невладините, медиумите, меѓународните институции, нели, и организации точно низ годиниве детектираат каде се, каде е подкупливоста. Колку граѓаните имаат врска, нели, со она што го збори премиерот, кога на шалтерите, впрочем, е најбала корупцијата. Да, слушнав за повикот граѓаните да пријавуваат. Неодамна на 20 години од Антикорупцијска комисија реков дека во тоа време граѓаните немаат доверба во институциите, па комисијата доби преку 1000 пријави. Тоа беше во 2002 година. Ние се уште сме во состојба дека граѓаните немаат доверба во институциите и едноставно немаат каде да пријават, а и таму каде што ќе пријават, никој ништо не презема. Да не одиме многу далеко, многу случаи, како што рековте, веќе сме ги доставиле и формално и официјално, што од позиција на Антикорупцијска комисија, кои што случаи остана нерасчистени, и денеска Државната комисија за спречување на корупцијата доставува случај. Доставувавме убави анализи, да го спомнеме само случајот Скопје 2014, кој што во 2012 година е доставен во јавното обвинителство, а сите сме согласни дека тоа е случај на висока корупција, каде што станува збор за потрошени преку 680 милиони евра за целата таа ситуација и тоа може многу лесно да се расчерни по позиции за да може да се утврди кој во што учествувал и каде се направени действијата за кои вреди да се водат истраги. Значи, да не ги редиме понатаму случаите, дели од оние што беа опатени во специјалното јавно обвинителство, но има и многу други случаи кои што и не биле предмет на специјалното јавно обвинителство. Ние знаеме дека специјалното обвинителство се направи заради тоа што не функционираше обвинителството за борба против организиран криминал. И ден денеска тоа обвинителство е тесно грло. Ние и ден денеска таму не можеме да протнеме еден случај. Кога правевме анализа на поднесени пријави од МВР до обвинителството, од 330 само 50 најдовме во судовите. Сите други беа заглавени во јавното обвинителство. Значи, се додека ние не се решиме со овие проблеми, значи, тука застанува борбата против корупцијата.
Зошто е тоа така? Дали постои, дали заради интересите на обвинителите, заради тргување со влијанија, заради нивно застрашување од страна на политиката? Да видиме. Зашто станува збор? Понатаму, вчера слушам и новата председателка на Судскиот совет. Вели дека проблемот со корупцијата е голем и ке се справуваат со корумпираните. Како и на кој начин? Проблемот е во тоа што никој ништо не презема вистински. Се уште сме само на декларација. Дали премиерот, мислите дека е префрла одговорноста и неажурноста на институциите врз граѓаните? Јас би го прашала премиерот. Јас самата имам неколку случаи за кои што се сомнувам дека се тргувало со влијанија или станува збор за корупција во судството и корупција во јавното обвинителство. Еве, доколку да ги достава. А што значи тоа граѓаните да пријават? Сето дека не седне владата и државата да смисли како тоа ќе се работи. Кој ќе ги преиспитува случаите? Еве, тогаш ќе сватам јас како граѓанин дека можам навистина да доставам таков случај за кој се сомневам навистина дека станува збор за корупција. До сега тие случаи не можеше никаде да се решат. Судски совет, вика, имате повисоки судски инстанци кои што треба да одговорат. Ако тие не одговориле, тогаш немам јас со тоа што да се занимавам. Значи, нека определат кој со тоа ќе се занимава. Ако треба ветинг, и се залагам за тоа, на судиите да се спроведе. Да се, за тоа потребна е многу голема политичка волја и консенсус од сите политички структури. Како што се направи во Албанија посебен закон за ветинг, посебни институции, па да видиме како нашите судии и обвинители и оние што работат во организиран криминал ќе се покажат на таква една проверка. Значи, треба да ни кажат на нас, еве, граѓаните, како ние да пријавиме и до кого. И што тој некој ќе преземе? Или што тој како премиер сега ќе направи? Така. Дали ќе обезбеди поголем буџет? Дали ќе формира тимови истражни, вклучувајќи ги овие специјалци кои што еве се најавени дека ќе дојдат од Америка? Што ќе прават тие луѓе? Со кого ќе работат? И кој ќе биде ефектот и исходот од таа работа? Значи, се што ќе се прави мора да биде јавно и транспарентно. Ние мораме да знаеме дека и во тие постапки нема да има заштитени. Так. Затоа што во оваа состојба се уште имаме право да немаме доверба. Господја Таса, овде ви запрашал едно и помалку и лично прашање. Долги години, низа години сте во оваа проблематика. Па може ли прецизно да ни кажете според ваш, нели, сито ние истражување кој што ги имате направено на оваа тема, што мислите, каде е најголемата подкупливост или корупција во обштеството? Во малите, ниските ешалони или токму во оние високите? Ние имаме проблем со високата корупција. А онаа корупција која што обичните граѓани не ја гледаат. Онаа која што се одбива во сферата на финансиските и бизнес влијанијата и во сферата на трошењето на јавните пари, јавните набавки и така натаму. Значи, тука ни се наоѓа проблемот во судството, односно недостатокот на владење на правото, повторно е резултат на корупција. Ако во една држава не постои соледен правосуден систем кој што сите сомневања ке ги испита, од било каков аспект, дали станува збор за издавање на патни исправи и зошто тоа се случило, значи ниедно прашање не може да остане без одговор. Токму тоа поентата ми беше, мораме да ги повикаме на акција. Доста веќе на декларации и доста веќе на изјави, и тоа за работа што ние ја зборуваме постојано, откако ќе се огласи амбасадорката на Соединетите Американски држави, тогаш сите се спремни да застанат да бе стварно ние имаме корупција. Е, сега откако сме ги решиле сите други прашања, ќе решаваме корупцијата. Ние ја изгубивме државата за тоа што не ја решивме корупцијата. Немаме здравство, немаме образование, немаме безбедност, немаме луѓе, немаме млади луѓе кои што ќе ја понесат државата. Сето тоа е резултат на корупција. А ние и ден денеска сметам дека сите прашања требаше да се решаваат паралелно, затоа што полесно ќе се решеа и другите прашања ако економијата се ставеше на здрави нозе, а тоа е можно само ако нема корупција. Значи, во сите аспекти тоа е главниот проблем.
транспарентноста е клучна од повеќе аспекти. Значи, прво, мислам дека довербата на граѓаните кон институциите се ствара начин што има една комуникација двонасочна помеѓу граѓаните и институциите. Дали се тоа EU институции, дали се национални институции, тоа е клучно. Ако ги погледнаме нели анкетите, таа доверба во помал или поголем степен резултира или произлегува од тоа колку институциите бодат сметка да бидат транспарентни. EU и институциите на Европската Унија, мислам дека водат сметка за тоа во голема мерка. Ако погледнеме регистарот на транспарентност, таму се регистрирани сите оние, да речеме, лобисти, сите оние кои што имаат контакт со институциите на дневна или на неделна основа и кои што имаат право да бараат информации од институциите. Потоа постојат многу други алатки со кои што комисијата, парламентот, Советот на министри обезбедуваат транспарентност. Прво во комуникацијата, второ во финансиите, па и во постапките кои што едноставно се водат во некоја административна форма за граѓаните да имаат предвид што се случува со парите кои што тие ги даваат како даноши обврзници пред се. Значи, Европската Унија има повеќе годишна финансиска рамка, која што е определена од Унијата во некакви преговори помеѓу клучните институции. Целиот процес е транспарентен. Во секој момент комисијата ги објавува податоците од таа финансиска рамка по разноразни позиции кој буџет е определен за институциите на кои што се однесува. Од аспект на импутот на граѓаните, тоа е секако преку Европскиот парламент. Иако нели гледаме дека има последниот проблем со скандалот Катаргейт, меѓутоа парламентот и институциите имаат начин како тоа да го мониторираат. Видовме дека има ефикасност, дека може да се откријат недостатоци и финансиска транспарентност е клучна, бидејќи токму преку тие системи се покажува отчетност и како се трошат парите на данашните обврзници. Покрај значи финансиската рамка постојат и специализирани веб страници за трошење на фондовите на Европската Унија и тоа по земји членки. Значи, секој граѓанин може да пристапи кон веб-сајтот на Европската комисија, а понатаму и на земјите членки, за да види како се трошат средствата од фондовите на Европската Унија, дали се однесува на земјоделство или поддршка во разни сектори преку државна помош и така натаму. Сето тоа е јавно достапно и транспарентно во секој момент за граѓаните на Европската Унија. Преку примерот со Ева Каили, да, навистина се покажува дека постојат механизми за одговорност во случај кога системот затаел. Регистарот кој што го спомнав на транспарентност гарантира дека сите контакти на граѓаните, на едноставно сите кои што имаат интерес да ги лобираат институциите, мора да бидат регистрирани. Во овој случај имало пропуск кога не биле регистрирани. Меѓутоа, системот практично го идентификувал тоа и во овој случај беше идентификувана злоупотреба од огромни средства финансиски пред се, влијание и тргување со интерес, корупција и дури имаше обвинување за перање пари. Значи, системот како што е поставен успеал да идентификува нешто кое што отстапува и кое што е практично злоупотреба и во случај со Евака или се покажува дека има и кривична одговорност како за пратениците, така и за некои државни службеници кои се вработени во парламентот. Интересно е дека иако ужива дипломатски имунитет во Белгија, пратениците на Европскиот парламент, според Белгискиот устав, доколку се фатени во кривично дело, значи ин флагранти фатени во вршење на кривично дело, тогаш белгискиот обвинител има право да ги уапси на лица место во присуство на председателот на Европскиот парламент или на Европската комисија, зависно за кој функционер се работи, и тоа и се случи. Значи, белгискиот обвинител ја уапси Ева Каили во присуство на председателката на Европскиот парламент и веднаш покренаа постапка. Гледаме дека имаше транспарентност во целата постапка, како се одвива процесот, на кој начин, кои се процедуралните забелешки и права на обвинетата и така натаму, што создава впечаток дека системот функционира. Има доверба
има казниво, се разбира со пресумпција на невиност, меѓутоа никако не се дозволи никој да дава некакви штури соопштенија со една реченица за предмети кои што се од таков јавен интерес и кои што толку длабоко задираат во, да речам, во интересите на во јавниот интерес на Унијата во овој случај.